Контроверзните бугарски здруженија Ванчо Михајлов и цар Борис III на чекор поблиску до забрана да ги носат овие имиња. Откако вчера црвен картон од адхок телото доби цар Фердинанд, пратениците од власта и опозицијата здружено дадоа зелено светло на комисијата за политички систем за законските измени за здруженија и фондации кои ги предложи ВМРО-ДПМН, а со кои се предвидува спорните клубови да добијат рок од 3 месеци да се преименуваат. Доколку него направат тоа, се бришат од централниот регистар, зашто министерот за правда донесува одлука. Едно вакво законско решение е повеќе од потребно во овие моменти и со вакво законско решение ќе се стави стоп на процесите во иднина, кои што може да доведат до ревидирање или пак извртување, негирање на фактот наречен Холокауст. Жален факт, меѓутоа, Холокаустот е вистина која што се случила во текот на Втората светска војна и со ваквите законски решенија ќе го елиминираме процесот на негово негирање. Власта и опозицијата едногласно дадоа поддршка и за измените во законот за политичките партии, поднесени од СДСМ. Целта на предлогот е да се зголеми транспарентноста и дистанцирањето на партиите од фашизмот, нацизмот и национал-социализмот. Иако дадоа поддршка, пратениците од ВМРО-ДПМН забележаа зошто одредбите не се однесуваат и на комунистичкото наследство. Фали и дистанцирањето од комунизмот. Треба да бидеме транспарентни, бидејќи ние сме тргнале кон Европската Унија и треба да знаеме дека покрај она што го имаме како историско наследство, тоест во еден нали, таков режим, ние формиравме македонска национална држава, сепак, бројни се жртвите на комунистичкиот режим. Членот 8 јасно кажува дека политичкиот плурализам и слободни, непосредни и демократски избори се едни од темелните вредности покрај другите таксативно набројни. Оттамо, значи, мислам дека интервенција амандманска за целта за која што вие говорите, мислам дека апсолутно не нешто им потребно, не е местото за интервенирање во овој закон. По примерот на законите за здруженија и за партии, од ВМРО-ДПМН најавија дека во иднина ќе поднесат законски измени и за трговските друштва, за да се спречат злоупотреби на контроверзни имиња и во приватниот сектор.